Поздрав на сите. Вие гледате Double Mystery, а јас сум Скај. Синоќ ќе излезе новото преживување, значи, тоест првата епизода е преживување во Майнкрафт, но поради проблем со камерата и проблем со микрофонот, немаше, значи, немаше звук, исто така и немаше, значи, фейскем. Така да денеска мислам дека ќе немаме проблем, како што може да забележите, синоќ ја направивме куќата. Мошне многу добра, али сега денеска ќе ја продолжиме уште со една, две, уште со по две наваки и ќе одиме напред, полека, полека ќе ја продолжуваме. Па така да денеска ќе ни треба, значи, да направиме камена сеќера. Значи, камена сеќера, тука ова го направив. Значи, за камена сеќера немаме во моментот. Али можеме и така. Можеме и така да береме дрва. Значи, еве од овие, што стално береме, значи, од овие дрва. Не знам само колку ви се допаѓа или ако сакате овај дел што се сечува, мислам што береме дрва, такви работи што копаме, може да биде и, значи, скратен, направен понабрзина, а може да го оставиме така како што е сега. Се зависи од вас. Значи, како ќе кажете вие, така ќе правиме. Како што ви реков, вие одлучувате за се. Значи, мое е само да снимам и да избацувам клипови. Значи, видов на YouTube не сте пишале ништо. Значи, најавив синоќа, доколку знаете како се привлекува животни и како и за што служат овие семките што се, да ми кажете, да можам да, ако можам нешто да направам, да сеам како се сеја. Значи, за дрво знам како може да го сееш, ама не знам како друго нешто се сеува. И да ми кажете некој добар изглед, значи, како да направам, нели, со куќата, што да направам, како, на кој начин, што друго, што други опции имам, значи, што можам да направам. Опа. Имаме посета. А, добро е, мала посета. Не е лошо. Сигурни сме дека имаме, значи, меч за бранење. Така да, инаку да, се одлучив, кога можам, значи, се промени планот, значи, кога ќе можам, тогаш да снимам од овие што се преживување, без разлика дали ќе бидат само петок или сабота, значи може да биде и други денови, не е како што најавив. Ќе се трудиме што повеќе, значи денеска мислам дека ќе има и некој самп, не сум сигурен, има ставено самп. Така да, мислам дека ќе биде тоа, тоа. Само да проверам уште нешто. Значи да проверам само нешто. Ствари, да, мислам дека се е окей. Нема што да проверам. Така. Колку? 29. Мислам дека имаме доста. Така, денес ќе имаме. И овие, 56, така. Е, сега да продолжиме со градба. Значи, идеме тука, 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 тука. Уште колку има? Рековме уште еден, али ќе видиме еден, два, три, четири. Значи, еден, два, три, четири, пет, шест. Еден, два, три, четири, пет, шест. Така, а седмиот секогаш ќе го затворуваме со седмиот. Бидејќи тој дел ни одзима доста. Значи, тука може да направиме нешто, значи, некое нешто да се стеи, нешто. Ако не за друго. Овој дел може така да остане. Да се стави тука некоја мала врата или ќе видиме уствари. Нека остане сега за сега ова така. Тука ќе се расшириме уште. Што рековме, значи тука ќе се, грешка. Таму нема да шириме, пошто имаме стакла веќе, значи. Да не само пропустуваме. Тоа ќе дојде тука, тука. И одиме така, па така, па тука, така. Сега колку имаме? Еден, два, три. Добро. Еден, два, еден, два, еден, два, еден, два. Онај ќе мораме да ја упропастиме. Така, тоа ќе дојде. Тоа ќе дојде тука, па тука, па тука и се така. Не сум многу брз на Майнкрафт, значи не знам многу брзо да ги редам овие. Тука мислам дека ќе има некое врата, може да има со ова што е. Така. Тоа така. Така, е, сега тука доаѓаме. Значи, тука овој дел, од тука, не мора од тука, од тука некаде. Ќе го отвориме. Тој дел нека остане. Да, така. Како што мислев, да. Само овој дел да се затвори тука. Да не остане незатворено. Да не ни дојде некој пајак преку ноќе. Значи, така, да ставиме некоја ламба, да, тоест, од овие што се као свеќи некои. Така. Тука една, тука уште една, тука е, па и тука нека има уште една, така. Што повеќе, толку подобро. Што е ова? И кромпир. И компир имаме, добро, значи тој ќе го ставиме внатре. Ова ќе го отвориме скроз. Значи скроз ќе го отвориме ова. Ќе има некој втори спрат, се надевам. Не сум сигурен дали би требало да има и втори спрат на оваа куќа. Мислам дека веќе е ноќе. Не сум сигурен, чекај да видим. Не, се уште е дење. Значи, така, да видиме сега што направивме. Добро. Ова ќе згасиме тука. Таму има една или две се тука. Една. И тука ќе ставиме една. Тука ќе ставиме две. И тука ќе ставиме две. Така. Е, сега да видиме како дојде. Значи, тоа е тоа. Можеме напред да продолжуваме, можеме назад. Али тоа ќе биде се со тек на време, значи тука мислам дека позади ќе се ископаат овие. Значи, овие ќе се ископаат, ќе се стави тука, значи, нови за градење. Тука ќе се гради. И да, мислам дека ќе можеме, значи, да успееме во тоа што го замислуваме. Еве, ноќ е веќе. Ајде да пробаме што можеме и како можеме. И овдека може да направиме еден вид соба. Можеме и да не го чепкаме тој дел. Тука мислев да направиме нешто као соба, ама сепак ќе ни пречи стаклото. Така, мислам тука позади ова ќе биде, ќе го исчистиме овој дел. Цел. Во моментот немам некои планови, али ќе го исчистам овој дел, значи немам планови што и како ќе биде. Чисто така, значи, работам, бидејќи јас самиот не знам како и што ќе биде. Немам некој план. Како ќе дојде, така градиме. Така направив и на друг свет. Значи, таму се учев, значи, да ја играм. Па во секој случај ќе мислиме како што да биде, како што да направиме. Па се надевам дека ќе биде супер. Што реков, планови немам, не мислам некои планови да правам, али ќе видиме што ќе испадне, значи како ќе дојде. Во моментот не знам колку време снимам, али би требало да е некаде околу десетина минути. Не сум сигурен. Некој малку не го прекина кадарот. Значи некој се јави, али не е битно. Ќе видиме. Па ќе има доста епизоди, али како што реков, значи ќе мора да ми кажете што и како и, значи, како да превлекувам, што да градам, како да градам. Упс. Не е таму, не е таму, не е таму, не е таму, не е таму. Не, бегај, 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 бегај. Тоа е тоа, супер. Супер, да се скриеме, има чудовиште околу нас. Значи, ќе мора да се скриеме. Добро е, можеме да спиеме. Супер е тоа. Тоа е супер. Па ќе, еве сега дење, може да продолжиме. Тука видов синоќ еден костур, само ако, но е ти, не ти, не ти. Не ти, пријателе. Не ти, пријателе, не ми требаш ти. Ти не, само ти не. Не, доста енергија ми зеде. Доста енергија ми зеде. Па значи, доста енергија ни зеде, али што е тоа е. Не можеме, значи, видовте и самите, не можевме да се бориме. Значи, ние упаднавме во водата. Мислам дека ќе ни треба јаглен или нешто ќе ни треба, ќе видиме. Или, еј, што викате да го ставиме, значи, да го заградиме овој дел, да го посееме со компири, со такви работи, значи, да може да го посееме и да го направиме да биде овој дел само за таа работа, тоест да го направиме како полјанка за наши, да го заградиме, значи, за нашите работи. И таму, значи, тука да сееме се. Јас можам да го заградам, да оставам, тоест да го затворам овој дел до тука, на пример, и од овој цел дел да биде посејан. Само не знам како да, што се, како да се, овие што гледам као бразди се прават, другите прават, значи као бразди нешто. Тоа не го знам како да го направам, али се надевам дека ќе го сватам. Ова јас тука мислам да ја потполнам. Значи да ја направам, само секунда, земјата ќе ни треба. Значи тука земја ќе ставиме. Е, сега само да земеме од овие. Така, да потполниме тука, да израмниме ова. Така, така, да израмниме. Тука овој дел да го израмниме. Така. Па, се надевам дека ќе биде доста добро. Чекај, овој тука да го искашам, тоест да го ископам. Така, овие тревите тука ќе ни пречат, ќе ги манеме, тука не ни треба. Не знам, значи, што се прави до овие семите, како што реков. Ако може да ми објасните како и што да направам, ќе ви бидам доста благодарен, да не прашувам, значи, други и да не барам по интернет. Така. Добро, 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 тоа е супер. Секунда, некој ми го прекинува кадарот. Се извинувам. Значи, се извинувам за ова прекинување. Али сигурно е некоја важна работа што толку ме бараат. Обично не ме бараат за некои неважни работи. Али како и да е, ние продолжуваме. Ние продолжуваме, значи, со нашето снимање. Ќе ги побарам подоцна. Ова е тука пречи, значи ова тука ќе се земе. Чекај да видиме тука. Ете така, како што мислев. Земја се става. Така, тука ќе ставиме земја. Тоа е тоа, тоа е супер. Тука од ова ќе се земе. Добро, исто тука ќе се стави земја. Така. Тоа е добро. Така, така. Мислам дека дојде некој добар лик. Да земам од тука. Така. Уште еден, два предела да земам. Така. Али таму имаше така, значи, ќе видиме сега. Да. Значи, таму има две, еве, тука ќе ставам две. Тука ова е на земја, али не е проблем, значи тука ова ќе го ископаме малку. Ќе направиме така као брегче мало. Али не е проблем тоа, што реков, значи, сега тоа не ни е толку битно. Али во секој случај, значи, добро е да го направиме. Значи, добро е да го направиме како што сакаме ние. Така. Значи, да ја направиме ние како што сакаме. Па, како што реков, јас за овој дел ќе го завршам, значи, тука. Да не снимам веќе, мислам дека снимам доста долго. Па, да го прекинам тука снимањето. Значи, да го прекинам тука снимањето, па се гледаме во новата епизода. Таа ќе биде, мислам, утре или задутре, ќе видам како ќе бидам со време, значи, доколку имам слободно време. Како што реков, овој дел ќе го заградам, значи ништо без вас нема да правам. Ова тука ќе го ископам уште еден дел, да не остане овој просторот цел. Значи, еве, уште ова ќе го ископам и ќе ја зачувам. Така, така. Овој до крај ќе го ископам, значи до тука, а до тука ќе биде цел. Така, овој што е? И од тука, опа, грешка. Од тука ќе ставам така. Тука, тука. Па, да видам како е. Значи, и тука. Па тука, тука, тука. Опа, тука ќе ставам. Така, само, значи, да ви покажам како ќе изгледа. Така, исто така и овој дел ќе се продолжи, значи, тука, тука. Исто така до крај ќе биде. Само да видам дали ми го пуштија сам. Не, сѐ уште не е пуштен. Значи, се надевам дека денеска ќе го ставам и сам. Е, така ќе биде. Тука овој ќе го заградам, мислам, со стакло. Скромна е куќата, доста скромна, али доста добро место имаме, значи, одберено. Ова тука тревите да ни се манат, значи не ни се потребни. Значи тревите не ни се потребни тука. Така, така. Да ги исчистиме уште малку, колку што имаме време. Еве, додека да се стимне. Потоа ќе го завршиме клипот. Јас, како што реков, тој дел ќе го завршам денеска, значи да не ве задржувам со тоа. Па ќе се работи некои побитни работи. Тука, значи, мое мислење дека тука е убаво да се стави стакло. Значи, тука да ставиме стакло. Колку се тие? Значи, еден, два, еден, два, три. Може да се стават, овој стулот пречи тука. Значи, овој ќе биде. Значи, тој ќе се стргне тука. И мислам дека ќе биде тоа за денеска. Па се гледаме во некоја наредна епизода. И доколку ви се допада видеото, обавезно оставете лајк, оставете шер, сабскрајб, пишете доле во коментарите. Значи, да пишете доле во коментарите тоа што ве прашав, значи, како да ги привлекуваме животните, како да ги размножуваме и каде да направиме за животните. Значи, каде да направиме за животните и исто така како може да посееме компир или што и да е друго. Ви благодарам на погледаното видео, а ние се гледаме во понеделник или утре, мислам. Или во понеделник или утре, не сум сигурен. Али мислам дека ќе биде и утре нешто, ако имам време. Значи, утре ќе се сними нешто. А, како што бев најавил, во петок почнуваме, значи, со одење на 1-ви мај, исто така ќе имаме таму, значи, ќе бидеме доста време, значи, петок таму ќе спиеме, сабота таму ќе спиеме и недела за 1-ви мај. Таму ќе бидеме до кај 7 часот навечер, па ќе има и од таму некој клип, значи, преку дење или ноќе нешто што ќе се случува интересно, ќе го снимаме и тоа. И како што ви реков, оставете, значи, земете ги и вие камерите доколку сакате, снимете го вашиот мај, доколку можете и сте во можност, ставете го на YouTube, напишете хештег Дабал Мистери или Мистери Дабал 1-ви мај. Јас ќе ги погледаме, јас и Скај, тоест јас и Стил ќе ги погледаме вашите видеа и добро рангираното видео ќе биде ставено во наредниот серијал што мислиме дека ќе почне да следи на нашиот YouTube канал. Па, поздрав до сите вас и се гледаме. Чаос!